Денеска се одржа традиционалната средба на градоначалникот со председателите на урбаните и руралните заедници. Оваа средба се одржува секоја година пред Стара Нова година, за време на која се разгледува што било направено досега и што треба да се направи во тековната година, а со цел да се подобрат условите за живот на жителите на општина Битола. Тие многу ни помагаат, бидејќи ние не можеме навистина на секој квадратен метар да стигнеме секогаш во секое време, но преку нив ги консултираме желбите, односно потребите на нашите граѓани на целата територија на општина Битола. И тие луѓе ни се многу важни, затоа што тие, заедно со мештаните, најчесто ги прават приоритетите на она што им е потребно на граѓаните. Ние таквите приоритети ги гледаме, понекогаш исто така на лице место одиме, ги согледуваме, се потврдуваат на вистина досега, скоро 100% она што го запишале се потврдува на терен, имаме максимална доверба во нив и се обидуваме оние што се навистина големи приоритети да ги ставиме како приоритет и на нашата општина. Најголем број од предложените проекти за 2009 година се реализирале. Градоначалникот се надева дека тоа ќе се повтори и оваа година. После на кризната 2009, за која што би сакал искрено да кажам, не се рефлектира многу на нашата замисла за реализација на проектите, затоа што практично ниеден од проектите што локалната самоуправа ги вети, не ги одложи, ниту ги тргна од програмата. Едноставно бевме упорни и ги реализиравме сите оние што ги замисливме. Убеден сум дека 2010-та исто така, сето она што ќе го договориме и веќе ќе стане приоритет на нашата општина, максимално до крајот на 2010-та година ќе биде реализирано. Финансирањето е тешкотија, но не и пречка за реализација на замислените активности на жителите на урбаните заедници. Како местна заедница планирано ние да изградиме детска градинка, која што навистина е потребна местната заедница. Тоа е голема населба, модерна населба, само што нема детска градинка. Сега се надевам со помош на Министерството за труд и социјална политика и градинките ќе се изгради нова, убава места за детска градинка на која што децата ќе може да постојуваат. Инфраструктурата и понатаму останува главен проблем за жителите на руралните заедници. Моментално, како местна заедница од Карамани, ние имаме проблем со патот, инфраструктурата и канализацијата. На прво место ше се. А другите полесните работи ги следвам. Со становци, самите проблеми ги констатираме во нашата местна заедница, од тука ги излагаме во општината. Во општина Битола има вкупно 79 заедници, од кои 23 се урбани, останатите се рурални.